а за Македонија, според неговите приврзаници, Тито има огромна улога. Ние не случајно го говориме дека Јосип Брос Тито е Исус Христос за Македонија, татко и мајка за Македонија. Бидејќи ние во тоа време, после НОБ, прв пат створивме македонска азбука, македонска телевизија, македонска држава, јазик, пасош, лична карта, прв пат универзитет, прв пат македонска академија. Ние, комунистите, ја создадовме македонската православна црква.